Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Охрид, град на културно наследство, туристички бисер, ама и бисер на дивоградбите. Што има повеќе во Охрид? Цркви, колку вела дека ги има, 365 или дивоградби? Па добро, дивоградби веројатно има многу повеќе него цркви, со оглед дека предмети кои што ги имаме во секторот за урбанизам, кои што се евидентирани за како барања за легализација на бесправно изградени објекти, се околу 16.000. Така да. Меѓутоа, сепак не значи дека тоа сите се бесправно изградени објекти во изминативе години. Дел од нив се и многу постари објекти кои што не биле впишани во катастарските книги, па најлесно му било на луѓето да дојдат до документи по пат на легализација. Така да. Има тука повеќе аспекти кои што треба да се анализираат. Според извештаите на невладиниот сектор, на експертите, најризични точки за корупција во локалните самоуправи, во локалните средини се градоначалниците, инспекторите и раководителите на сектори. Кој е вашиот коментар? Тие се тие, викам, кои што носат одлуки, раководните структури тука, меѓутоа спрегата, барем моје мислење е така, ова кратка скоро година кога сум јас градоначалник, спрегата на урбаната мафија и на да речам тие нелегални некакви комбинации кои што се прават, најчесто е со службите. Затоа што ќе се завршат работите, после кога ќе дојде кај градоначалникот на подпис, веќе е целиот предмет чист, исчистени, треба само да се верификува одобрението. Околу дивоградбите имаше еден чуден маневар во Советот, обид да се проложи рокот за легализација, сепак после го усвоја вашиот предлог. Некако тешко оди со политичката волја. За последниот мораториум, ако ме прашувате, значи одлуката ја испративме ние службите од одделението за поддршка на Советот, испратија еден ден пред одржување на седницата, затоа што предлог одлуката која што ние имавме спремено, представниците од животна средина, од Министерството за животна средина и од култура има некакви забелешки, па инсистираат да дојдат на состанок. И тие дојдаа во среда, седницата беше закажана за во четврток, па пеглавме заедно од луката, меѓутоа советниците од опозицијата реагираа дека многу касно им била пратена, немало време да ја разгледаат, па не помина таа предлог одлука на дневен ред и после неколку дена закажавме друга седница и ја донесовме таа одлука за времен прекин на спроведување на урбанистички планови и легализација на бесправно изградени објекти. Сега мораториумов кој ќе го имаме во Охрид до 1.10. Затоа што планот беше да заврши сесијата нова на УНЕСКО, да го имаме извештајот, па после да видиме како ќе тераме. Сега веројатно и сесијата што е во јуни ќе се одложи, нема да се одржи, така да ќе видиме. Еден од слушателите го предложи следново решение за сите дивоградби, е да се одземат ингеренциите на општините, на градовите и да настапи централната власт, централните градежни инспектори или инспекторатот за градежниш и урбанизам. Многу пати ние сме разговарале на оваа тема кога се јави овој проблем. Поточно е проблем во Охрид јавен години уназад, меѓутоа сега дојде време да се решават, затоа што викаме, ние дојде нож до коска. Едноставно немаше бегање, како така мораше некако да се справиме со тој проблем. Сме правиле многу состаноци, сме разговарале многу, нема законска можност во моментов да се одземе ингеренцијата на извршување. Значи, немаме ние проблемот во инспекцијските служби. Секаде кај шо имало пријава и секаде кај шо имало дојава за бесправна градба, ние како општина, како инспекторат сме постапили. И имаме донесено акти, решенија за рушење, за клучоци за странување. Проблем е затоа што добар дел од предметите се обжалени решенија по судови и по управ судови и слично. Еден е тој, да речам, аспект на проблемот. А друг аспект е имаме проблем ние после во извршувањето, немаме во инспекцијскиот надзор. Ако ни одземите ингеренциите Државен градеж и инспекторат, да не ги одземи во однос на инспекцијски надзор. Што значи тоа? Ако имало пријава,
мојов инспектор, ако не излегол на терен и не постапил, да дојдете инспектор од државен градеж и ја напишите решение за рушење. Меѓутоа, извршувањето е пак на општината. Ме разбирате? Не може тоа да се централизира од Тетово да дојдат луѓе, затоа што тие локални врски веднаш профункционираат. Ама ево, ние имавме тендер за отстранување, фирмата беше од Скопје. Не е проблемот во локалните врски. Проблемот е во тоа што целиот тој процес е премногу деликатен и премногу сложен во мал град како Охрид. И тука имаш разноразни закани и притисоци кога треба да отстрануваш. И заради тоа и пред све еден долар дел финансиски средства е проблем за локална и тоа што е деликатна средина. Јас сега доам да рушам, утре ќе убијам некој. Со државниот, со градежниот инспекторат, каква е соработката? Затоа што ние имаме лошо искуство, не можевме да го добиеме никако директорот Локман Лимани. Државниот градежен инспекторат има надлежност на во старо градско јадро и во добар дел од тој заштитен дел кој што е зона А на и таму Министерство за транспорт и врски во Охрид издава дозволи за градба во тој стар дел и е надлежен државен градежен инспекторат. И тие се слабо екипирани, и тие кумат со пари. Тешко е. Има прашања за вашиот советник Нефи Усини. Вели, освен јавни набавки и дивоградби, дали има Нефи нешто друго бизнис со општината? Нема никаков бизнис. Со јавните предпријатија, со пазарите, со јавните предпријатија, со тезгите? Со јавните предпријатија имаше порано тендери, меѓутоа со пријата од антикорупцијска комисија Летово и сите тендери му се, сите договори кои што ги имаше со општината му се раскинати. Господине Георгиевски, вие сте доктор. Како се справувате вие лично Охрид со короната? Дисциплинирани ли се охригени? Охригени се по дефолт, да речам така, поприлично своеглави луѓе. Меѓутоа периодов како и секаде, се прилагодуваат на цела ова ситуација. Држиме ние редовни состаноци со директорите на болниците на јавните установи, затоа што имаме неколку поголеми болници, па имаме можност да комбинираме во однос на ресурси човечки и опрема. И доколку, да речем, се пополнат капацитетите на клиниките во Скопје, нашите луѓе од Охрид, од овој регион овде, за да можеме да ги збриниме сами. И така, се спремаме, да речем, за поголем наплив на пациенти. Како доктор, освен што ја водите општината, тоа ви е фокусот интерес, секако следите и стручно што се случува, читате. Имате ли некој совет, некоја информација што е добро да ја споделите со јавноста? Па да, ние имаме и по социјалните мрежи, да речем, овие по комуникацијските апликации, групи со колеги, со од студенти што од факултети, тука нонстоп се разменуваат стручни текстови, мислења и слични работи. Има еден интересен податок кој што пред некој ден некој од колегите го прати тука, јас и на некој мој блиски му го препратив. Тоа е еден научен труд во 2007 година, кој што е публикуван во Американскиот журнал за микробиологија. И каде што е правен осврт на епидемиите, пандемиите кои што беа во минатите години со H1N1 и SARS, кои што делумно се предизвикани од коронавирус. И предпоследната реченица стои буквално вака. Постојањето на овој вирус во животните и културата на конзумација на животни во Јужна Кина представува темпирана бомба. Значи, тоа е нешто кое што било публикувано 2007 година. Меѓутоа, ето ние како, да речем, како човештво, не сме го зеле тоа здраво, не сме го зеле тоа сериозно, сме го зеле здраво за готово и ево се имаме ситуација да се обистинат тие, да речем, научни трудови кои што ги работеле пред повеќе од 10 години. Еве, завршиме само, имаме прашање од слушатели на Facebook, на чатот. За джамијата има едно прашање. Прво ќе се руши, после да не се лажеме, тешко тоа да се оствари.
И Габи, имам уште едно прашање. А има прашање до градоначалникот, дали општината Охрид го почитува законот за даноци на имот и дали решенијата за данок на имот се доставени до даночните обврсници? Значи, во однос на џамијата, тоа беше еден проект кој што беше како резултат на меѓудржавен договор, меѓувладин договор меѓу Република Турција и Република Македонија тогаш. Таа цела приказна датира многу наназад. Проблемот е тука што кога пристапиле кон, да речеме, таков заеднички проект за реконструкција на Алипашината џамија, тогашната власт не ги средила документите докрај, значи не му издала на да речем, донаторот на фондација ТИКА, не му издала правосилно одобрение, току му издале само одобрение за конзервација и реставрација, кое што не е одобрение за градба. А додека проектот кој што тогаш е оверен е исто така со минаре, постоечко, вакво како што е изградено сега малце повисоко. И тоа е проектот кој што е оверен, меѓутоа формалното одобрение не е издадено и после тоа се правени таму инспекциски надзори и пишани се и решенија соответни. Така да беше еден наследен проблем кој што задираше, да речем, во малку по-широк дијапазон на односи меѓу државни. Меѓутоа, свето тоа, по мене не беше толку проблем колку што беше лошо менаджиран од страна на и од тие кои што беа инвеститори таму, и тој од страна на државата. Имаше основ се тоа правно, веројатно да се реши во минатото, меѓутоа ето така тоа стана и се изгради нов. И за даноците само. Да, а за даноците поделението за даноци си постапува согласно законот, си ги доставува решенијата, така да тоа немам нешто специјално околу за. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.